Повторно сум овде во судот. Во осум дена, шест дена во суд. Пред некој ден слушнавме, пред неколку дена, како судијата пред сите кажа дека наредено му е да овие предмети што се водат преку СЕО се трукаат со голема брзина, да бидат приоритетни, а сите други, како што тој ги нарече редовни предмети, значи овие се вонредни некои, да се одлагаат за на нивно место да дојдат овие предмети. Се поставува прашањето кој наредил, зошто наредил и која е очигледната политичка цел да случаите каде што се врши политички прогон против мене и против моите соработници, некому му се толку важни, толку брзо да завршат, што ги одлага сите други процеси на другите граѓани, правни лица, физички лица, се со цел да завршат побрзо и да се оствари некоја политичка цел. Истовремено гледаме како не само што други предмети се одлагаат за да нашите предмети бидат на брза лента, туку во случајот на Зоран Заев се закажуваат на месец и пол, на два, некогаш и подолго, и завршуваат за 15-тина минути. Втора тенденција што ја гледаме дека почнуваат, еве сега повторно ни најави денешниот судија, дека ќе се работело цел ден. Ниту се работи за притворски предмети, па да мора некој побрзо да излезе од притвор или нешто слично. Ниту пак има било каква друга причина. Не станува збор нити за некакви убиства, за некој тероризам или слично. И тоа, очигледно, судот е под силен, силен политички притисок да што побрзо некому испорача некаков резултат, да ги турка сите овие предмети со брзина каква што нема во историјата на нашата држава, на сметка на сите други предмети кои што се одлагаат.